Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите крем колач. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: западни шпан, 3 јајца, 6 лажици шеќер, 6 лажици брашно, за фил 1 литар млеко, 15 лажици гриз, 7 лажици шеќер, 250 грама маргарин, 250 грама шеќер во прав, 150 грама чоколада за готвење. Потребното време за подготовка на овој десерт е 70 минути, не сметајќи го времето за ладење. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Во длабок сад ги кршиме јајцата. Додаваме 6 лажици шеќер. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Го додаваме брашното. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тркалезниот калап со четка го намрсуваме со масло. Го набрашнуваме калапот. Во калапот го нанесуваме тестото за пандишпан. Калапот го ставаме во ревна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџерен оган го налеваме млекото. Го додаваме шеќерот. Мешаме со жица за матење. Потоа непрекинато мешајќи со жицата, во зовриеното млеко го додаваме гризот. Откако гризот ќе добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме гризот да се излади. Калапот со испечениот пандишпан го вадиме од ревна. Во сад за матење ги ставаме маргаринот и шеќерот во прав. Матиме со миксер додека маргаринот стане пенест. Го додаваме изладениот гриз. Матиме со миксер додека филот се соедини. Потоа го нанесуваме филот врз пандишпанот во калапот. Чоколадата ја кршиме на парчиња и ја ставаме во тенџере на оган да се растопи. Додаваме масло. Мешаме со лажица. Со лажица растопена чоколада нанесуваме врз филот. Оставаме колачот да се излади. Го отстрануваме страничниот дел на калапот. Потоа го сечеме колачот на парчиња. Едно парче ставаме на чинија за сервирање. Крем колачот го украсуваме со чоколадни бомбони и чоко стапчиња. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 70 минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напиите се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!